Јас и Африм и 10 други пратеници, кои се пратеници на народот, пратеници кои се тука како резултат на чист глас, на глас кој е даден за програма, за идеја и за волјата за да се врати демократијата и кај нас, и да се врати и надежта, и да се спречи ово зло, која доведува секој ден илјадници млади Албанци, Македонци и од други етнички заедници да си заминуваат од нивните родни места. Па затоа јасно и гласно, нека им биде јасно, ќе имат голем противник, да знаат дека нема, дека сме спремни да им возвратиме по исти мерки како што и тие се однесуваат, а бога ми ќе имат и резистенција од нашата коалиција, заедно со граѓаните, заедно со Албанците. Господине Села, дали е сѐ уште отворена опцијата да излезете од собрание, бидејќи со ова што денеска го кажувате, значи дека борбата ќе ја продолжите од собраниските клупи? Од каде ви е одлука дека ние ќе излеземе? Имаше информации дека се размислува и на таа опција. Иницијатива на индивидуален пратеник. Нема такви одлуки. Ние одлуките ќе ги носиме заедно како коалиција и кога ќе имаме некоја одлука, мислам дека за тоа ќе бидете информирани сите граѓани преку вас, медиумите. На заробена држава ќе биде, ќе му фали тој столб на легитимитет и ние тука ќе бидеме како коалиција да се бориме против тоа, затоа што оваа влада со овие, со една нога или со две стаклени нозе ќе стои и ние сме убедени дека нема да може да опстои многу долго. Секој ден ќе се бориме со демократски средства, оваа влада нелегитимна за албанците, да ја срушиме што побргу, на легитимен начин и на легален начин.